Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акцијски контроли во областта на сообраќајот. Само на територијата на град Скопје изречени се вкупно 149 мерки, меѓу кои за непочитување на брзина на движење 47, 18 санкции за возење без возачка дозвола, 7 за технички неисправни и нерегистрирани возила. Изречени се 5 санкции за користење мобилен телефон, 7 за возење под дејство на алкохол, 4 за некористење сигурносен појас и 23 мерки за непрописно паркирани возила. Засилените акцијски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да се почитуваат максимално пропишаните сообраќајни правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобра и посигурна безбедност во сообраќајот.